makedonska država, demokratska federalna Makedonija. Настанок како резултат на наравно ослободителната борба на македонскиот народ во текот на Втората светска војна. Главна сила која организираше и ја предводеше оваа борба беше Комунистичката партија на Југославија, односно Комунистичка партија на Македонија, како формирана како дел од Југословенската партија во февруари 1943 година и нејзиниот прв централен комитет формиран на 19. март 1943 година. Периодот од 1944 до 1953 година е време исполнето со бројни противречности, во кое благодарение на масовното учество во антифашистичката народно-ослободителна борба, македонскиот народ го оствари правото на државотворност во рамките на нова Авнојска Југославија. Додека најголемиот дел од македонците беа понесени од надежта дека конечно ќе дојде до обединување на Македонија, државното и политичкото раководство преземаше мерки за создавање и функционирање на сите сектори и институции на новата држава. Со огромен ентузијазам се обновуваше разрушената инфраструктура, се надминуваа воените штети, се кодифицираше јазикот, правописот, се отвораа школи на мајчин јазик, се решаваше аграрното прашање, започна планската изградба. Но, од друга страна, се зацврстуваше централизмот на сојузните наспроти републичките надлежности. Се применуваше репресија врз имателите на приватна собственост, дури и врз ситните собственици. Се елиминираа идеолошките неистомисленици и други категории население, именувани како автономисти и сепаратисти, ВМРовци, ванчо-михајловисти, ненародни елементи, народни непријатели, кулаци, информбировци и така натака. Основно е да се согледа како се развиваше тој систем и таа федерација југословенска. Би рекол, најгруба подела може да се направи дека првите 20 години, од 45-та до 65-та година, преовладуваше, доминираше еден унитаристички пристап и концепт, чие олицетворение беше личноста и култот на маршалот Тито, кој беше и врховен командант на вооружените сили, и председател на републиката, и шеф на партијата, и се оно што беа најмоќни, најважни функции во државата, беа сконцентрирани во неговата личност. Во рамките на ова историско време, во првиот момент, особен печат дадоа личностите кои се вградија во создавањето на современата македонска држава, а пред се асномските дејци. Имено, Македонија како држава се конституира на 2 август 1944 година со решенијата на првото заседание на Асном. Тие биле донесени врз основа на одлуките од второто заседание на Авној од 29 ноември 1943 година, со кои право на државност им се признаваше на оние народи кои немаа свои матични држави надвор од границите на Југославија. Без снажне и сретне Југославије не може бити и снажне и сретне Хрватске. Не може бити снажне и сретне Србије, Словеније, Македоније, Црне Горе, Босне и Херцеговине. Решението за прогласување на Асном за законодавно и извршно тело на македонската држава, извршен орган на македонската држава, е без сомнение најзначајниот документ. И сите тие личности кои што се вклучија во неговото донесување треба да се оценуваат како важни личности за македонската историја, за македонската државност. Асномските дејци во најголем број ги сметаа авнојските одлуки како позитивен и голем чекор кон целосно решавање на македонското прашање, односно негово обединување под покривот на Титова Југославија. Но дел од пројугословенските комунистички кадри, под влијание на Политбирото на Централниот комитет на КПЈ, ќе застанат на становиштето дека Авнојското е конечно решение на македонското прашање. Всушност, на прашањето како да се реши македонското прашање, парцијално во рамките на Југославија или преку обединување во поширок балкански контекст, дојде до првиот расцеп помеѓу македонските лидери во комунизмот. На првото заседание на Асном беше избран президиум на чело со Методија Андонов Ченто. Основни задачи на овој президиум беше да ги воспостави институциите и нормалното функционирање на новата македонска држава.
Во составот на овој президиум имаше кадри од различна социјална структура, но и кадри кои беа со различна идеолошка определба. Притоа, дел од кадрите во президиумот, предводен од Методија Андонов Ченто, сметаа дека формирањето на македонската држава е само една етапа на борбата на македонскиот народ и дека по ослободувањето на вардарскиот дел на Македонија, значи по ослободувањето на Демократска Федерална Македонија, треба да следи втората етапа на борбата, односно борбата за обединување на македонскиот народ. И во редовите на комунистичката партија настанак, така да се каже, една поделба, една внатрепартиска опозиција која ние историчарите ја крстуваме и според документите нели е наречена внатрепартиска опозиција, односно автономисти и сепаратисти. Ченто постои прашање, добро бе, ние правиме држава, кој ќе биде орган, тој што ќе управува со таа држава. И тука беше некоја расправа. Ајде сега да не бараме некој посебно име. У Русија го викат президиум, па и ние да го наречеме президиум. Добро, колективно тело. Е, сега кои ќе бидат членови. И почна разни предлози. По едно време Страхил Гигов дигна два прста. Ченто, ја имам еден предлог. Кој? Во президиумот да влезе Видое Смилевски Бату. Абе, кој ти е тој? Абе, вика, како не знаеш, тој е голем комунист. А? Чути он ништо. Абе, знае ли тој македонски? Е, па сеја дали знае. Меша малку, ама таму неговите отишле пред Илинденското останије, Белград се населиле, имале кафеена. И таму се родил човекот, сеја се разбира, не зборува. Како што се зборува во Гостиварско, од каде е он таму некде. И да биде човек што не знае македонски у президиум, а? Абе, зошто бе? Ќе научи тука. Знаеш што ја тебе ти кажам? Што ми е толку добар комунист, си го земете у Централниот комитет, а не у ова тело што треба да управува наша држава. Овој се жаши човек, а он член на иницијативниот одбор од Политбирото да гледа ние да не збркаме нешто. И он, барам пауза, вика. Во едно време, еве ти го Страхил, ама со него иде темпо. А па он како беше, оние чекори негови, голема сила, па смееш ли него да му се спротиставиш? Дојде и застанат за Ченто, а вие така, овој Бато, него примате у президиум. А Ченто ни глава да обрне. Слушај, другар Темпо, ти не си член на овој форум. Немаш право на збор. Овој не може да дојде на себе, се црви целиот. Се сврте и вика, Чето да ми се формира, ќе си одам одму у Србија. Е, добро, вечерта, пред да вечераме, не собра сите нас од иницијативниот одбор. И мислам да беше Борко Темелковски ни саопшти дека е образована комисија да утврди одговорноста наша заради националистичко скашнување. Главниот тој што не испитуваше беше Видое Смилевски Бато. Него го назначиле, кои се другите членови не ни кажа. Утента сабајле од 8 саат почна он еден по еден по еден. Да ги прашува, зошто ти беше против и така на тоа. Знаеш ли што значи тоа? Вечерта па не се обрати. Е, Ченто, строг укор пред исключување. И поред почна, за мене строг укор. И останатите. Ова беше едно од тие работи кое Темпо не можеше да ги издржи. Значи, моето, мојот примат, овдека паѓа во вода ако првиот човек на власта така и така вели. И сега настана еден судир меѓу овие пролетарски трибуни и овие патриотски трибуни во президиума. И чека почна да се сомнева. И на една седница на чека
во летото 45-та година, оценета е таа цела група со Ченто, Вахов Старио, Вахов Младио, Киро Глигоров, Лазо Соколов, Каджи Панзов од Пирузе, Павел Шатев, како антипартска група. И дадена е директива да се следи доле в организацията, сигурно и на органите на, на безбедност. И тога настанува еден овај судер. Методи Андонов Ченто, личност со огромен авторитет меѓу македонскиот народ, прекален во борбите против тугите асимилации и владеења на Македонија. Ченто се приклучува како непартиен во главниот штаб на НОП и ПОМ и како председател на иницијативниот одбор за свикување на АСНОМ, одиграл една од клучните улоги во воспоставувањето на темелите на современата македонска држава. Набрзо ќе стане жртва на собствените политички убедувања, пред се на барањето за поголема самостојност на републиката во однос на федерацијата, заради заложбите за правото на самоопределување до одцепување, критиката на репресивните мерки на спрегата партија ОЗНА и така натака. Заради што во ноември 1946 година во монтиран политички процес е осуден на 11 години строг затвор. Методи Андонов Ченто повеќе од интересна личност е, бидејќи Методи Антонов Ченто е и прв председател на Президиумот на Федерална Македонија. Меѓутоа, неговата политичка и човечка судбина е драмски тешко поврзана со судбината на македонскиот народ, од проста причина што бил 1945 година уапсен како државен непријател и не само тоа, според моето убедување, направен е тогаш државен удар врз председателот Методи Андонов Ченто од страна на другата проигословенска линија, тоа ја предводеше Лазар Колишевски. Така што тие две струјене, едното промакедонски, другото проигословенски, дури би рекол и просрбски, влијаело на судбината на првата македонска влада. За подпредседатели на АСНОМ беа избрани двајца предвоени национални борци, Панко Брашнаров и Емануел Чучков. Панко Брашнаров, учител од Велес, народен трибун и деец на ВМРО Обединета, трагично умира на Голи Оток во јули 1951 година како приврзаник на Советскиот Сојуз. Панко не подлегна на раководните структури, односно на номенклатурата на партијата и изразуваше своје мислење по проблемите што се однесуваа до македонското национално битие, до македонската национална револуција, особено во периодот на 24-25 година, кога меѓу Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија и Покрајинскиот комитет на Комунистичката партија за Македонија дојде до спор во поглед на перспективата и развојот на македонското национално револуционарно движење и Панко не ја прифати директивата, заправо не прифати рестриктивниот однос на Комунистичката партија на Југославија кон македонското национално движење. Таква судбина се случи кон цело раководство на владата тогашна на Федерална Македонија, меѓу кои и Павел Шатев, доктор на науки, министр за правда, исто осуден е Кирил Петрушев, министр за внатрешни работи и ред други личности кои сега тек се познати во македонските историја и се обелоденуваат. Кирил Петрушев, работник, комунист, паднал во немилост заради неговиот став околу забраната за враќањето на српските колонисти во Македонија во 1944-та и 45-та година. Во 1949 година бил одстранет од сите функции како приврзеник на Советскиот Сојуз и пензионира. Емануел Чучков, член на Македонската младешка тајна револуционерна организација меѓу двете светски војни, третиран од големиот српски режим како автономист и сепаратист, во 1945 година бил разрешен од функциите во Федерацијата како некомунист, односно припадник на ВМРО, и заради неговите политички ставови, особено во однос на ревизијата на предвоената аграрна реформа и колонизација.
За секретари на Президиумот беа избрани Љубомир Љупчо Арсов, правник по професија, обликуван во Југословенското комунистичко движење во Белград, спроводник на пројугословенската политика на Лазар Колишевски, кадар кој до крајот на својот живот бил на водечки позиции во партијата и власта. Другиот, доктор Владимир Полежиновски, бил доктор на правни науки од Сорбона и еден од авторите на асномските документи пред се на Декларацијата за правата на граѓанинот, пишувана според Француската декларација. За време на судирот на КПЈ со Информбирото во 1951 година, бил осуден како приврзаник на Советскиот сојуз и одведен на обштествено превоспитување на Голи оток. За членови на Президиумот беа избрани Венко Марковски, македонски поет, антифашист и учесник во НОП. Јавно се спротивставил на режимот на Јосип Броз Тито, заради кое трпи тешки последици. Затворан, држен во изолација и деградиран како творец, на крајот бил одведен на 5-годишно обштествено превоспитување на Голи оток. Животот го завршува како политички дисидент венчан со славата на бугарски академик. Цветко Узуновски, шпански борец, комунист, учесник во НОП, кој во периодот до 1953 година игра една од клучните улоги во спроведувањето на прогонот и затворањето на политичките неистомисленици. Компромитиран со бројни афери, бил сменет од функциите, но и понатаму ги уживал сите државни благодети на учесник во НОП. Богоја Фотев, земјоделец, припадник на комунистичкото движење, бил тргнат од функциите заради приврзаноста кон Советскиот сојуз и Сталин во 1949 година. Михајло Апостолски, командант на главниот штаб на НОФ и ПОМ, подоцна добил чин генерал, а по предвременото пензионирање се занимавал со историја. Станува академик и на два наврати председател на Македонската академија на науките и уметностите. Страхил Гигов бил припадник на комунистичкото движење меѓу двете светски војни, еден од организаторите на НОП и член на Централниот комитет на КПМ. Доследно ја следел пројугословенската струја во Македонија и одиграл една од клучните улоги во политичката дисквалификација на Методија Андоновченто. Обавувал високи партиски и обштествени функции за време на социјалистичка Југославија. Имал голема политичка моќ како еден од најдоверливите соработници на Лазар Колишевски. Петре Пирузе Мајски, правник, припадник на комунистичкото движење, легендарен партизански командант од НОП во Западна Македонија. Во 1946 година е именуван за судија во Врховниот суд во Белград. Во ноември 1950 година бил уапсен и одведен на Голи оток како приврзаник на резолуцијата на Информбирото. Кирил Петрушев, работник, комунист, паднал во немилост заради неговиот став околу забраната за враќањето на српските колонисти во Македонија во 1944 и 45 година. Во 1949 година бил одстранет од сите функции како приврзаник на Советскиот сојуз и пензиониран. Јован Ѓоргов, свештеник, како член на Президиумот бил вклучен накратко заради запазување на демократичноста на државата, во првиот момент, како и поради потребите да се реши статусот на Македонската црква во новата политичка заедница. Лазар Соколов, припадник на прогресивното студентско движење меѓу двете светски војни, како студент на Високата економско-комерцијална школа во Загреб, учесник во НОП, еден од најблиските соработници на Методија Андоновченто. Прогласен за автономист и сепаратист, се залагал за поголема економска самостојност на републиката во однос на федерацијата. Во 1949 година е одстранет од сите функции, а во 1950 одведен на Голи оток како приврзаник на ССР. Покрај Соколов на Голи оток беше одведен и Генадије Илиев Лешков, работник, учесник во НОП. Како приврзаник на Информбирото е убиен Кемал Аголи, учесник во НОП во Албанија и партизан во првата македонско-косовска бригада. Вера Ацева била деец во работничкото и комунистичкото движење во периодот меѓу двете војни и учесник во НОП од 1941 година. По ослободувањето извршува повеќе партиски, политички и државни функции. Во Президиумот влегоа и Епаминонда Попандонов, кој најголем дел од работниот век го помина во секторот на просветата, потоа Камбер Хасан, Ацо Петровски, Младен Георгиев Челопечки и Лилјана Чаловска.
Значи, првата фаза, астномска фаза од развој на македонската држава се одликува со една силна драматичност во која Методи Андоновченто, заедно со неговите приврзаници, Лазар Соколо, Владимир Полежиновски, Петре Пирузе Мајски, Димитар Влахов, Емануел Чучков, Венко Марковски, значи, на поголема група сакаат се залага за поголема самостојност на Македонија во рамките на Федерацијата, бараат нејзино обединување, дали во рамките на Југославија или во поширока Федерација, но превзема неколку чувствителни прашања со кои доаѓаат во судир со сојузните власти, односно со Политбирото на ЦК КПЈУК. Членовите на Президиумот со невиден елан и самопрегор се зафатиле со реализација на донесените акти во исклучително тешки услови. Целокупната работа на Президиумот се одвивала преку неговите ресорни органи, односно преку избраните поверенства и повереници. Основната задача која се поставуваше на дневен ред во овие први денови на формирање на македонската држава беше конечно ослободување на македонската држава од сите окупатори и нејзино изградување, односно изградувањето и функционирањето на институциите на држава, на државата од сите сфери на општествениот живот, почнувајќи од стопанството, обновата на земјата, обновата на индустријските капацитети до регулирањето на просветниот живот, културата и така натаму. Значи, сето она кое требаше да биде атрибут на една нова современа држава. Една од најзначајните и први мерки по прогласувањето на македонскиот јазик како службен јазик во македонската држава беше кодификацијата на македонската азбука и правопис. Прашањето се покажало како мощно деликатно, при што биле променети неколку комисии кои работеле се до крајот на мај 1945. Под притисокот на Милован, Гилас и други сојузни кадри, биле отфрлени предлозите на Венко Марковски и на делот членовите на јазичните комисии околу одредени решенија, а била прифатена концепцијата на Блаже Коневски поблиска до Вуковата азбука. На планот на образованието и просветата, поверенството се соочило со речиси 70% неписмено население, со разрушена инфраструктура и крајен недостиг на просветен кадар и наставни средства. Започнало организирање на аналфабетски курсеви за описменување на возрастните, а се пристапило и кон организирање на основното и средното образование за прв пат на мајчин јазик. Основни училишта биле отворени и на јазиците на националните малцинства. Со големи напори се изведувала наставата во 10-те ново отворени гимназии во учителските школи во музичкото и во уметничкото училиште во Скопје. Во борбата за подигање на општообразовното и културно ниво на населението, Президиумот на АСНОМ, како и Оделението за агитација и пропаганда при Централниот комитет на КПМ, посветувале големо внимание на културното издигање на населението. Во овие рамки биле преземени мощне важни чекори кон создавање на посебни институции во областа на културата, како Народниот музеј, Народниот театар и други културни установи. Радио Скопје ја почнало својата програма со директниот пренос од седницата на второто заседание на АСНОМ на 28 декември 1944 година. Подоцна активностите биле насочени кон отворање на Националната библиотека и на почетоците на високото образование, при што во 1946 година со работа започна Филозофскиот факултет во Скопје, а следната година Медицинскиот и Земјоделско-шумарскиот. Од овие факултети во 1949 година беше оформен Универзитетот Кирил и Методи. Истовремено со сите овие огромни ангажмани на асномските дејци, профункционирали системот на новата народно-демократска власт, од општините, околиите и областите, се до АСНОМ, при што значајна улога одиграле првите избори за народни одбори, одржани во март 1945 година. Уште од почетокот на 1945 година е побарано од страна на македонското раководство, од страна на Президиумот на АСНОМ, да се преиспита самиот Президиум на АСНОМ, неговиот состав и неговата улога како највисоко законодавно и извршно тело. Тоа преиспитување го побарал Едвард Кардел и го испраќа неговиот шеф на кабинет
подоцна амбасадор Дарко Черней, амбасадор во Чехословачка и во други земји, да му сугерира на Президиумот да создаде едно работно тело, кое што работно тело ќе ја преземе главно улогата на Президиумот на Атон. Тоа работно тело всушност одигра улога на ревизор или ги лимитира правата на Президиумот на Атон и обврските и одговорностите со тоа што се формира тоа работно тело главно од ресорите за стопанство, а за негов председател беше поставен, сигурно не беше избран, Лазо Колишевски, како човек лојален на југословенската линија на градењето на односите во државите или всушност во државите да се создаде една линија која што ќе биде извршител на сојузната линија на органите на власт. Колишевски како доверлив човек на Политбирото на Централниот комитет на КПЈ и воопшто на сојузната власт се до распаѓањето на СФРЈ, бил еден од најмокните комунистички лидери во Македонија, кој во одредени периоди ги држал конците на целокупна... Роден е во Свети Николе во 1900... Пар дел од својот живот го поминува во Србија, каде се вклучува во комунистичкото движење. Член на КПЈ од 1935-та до 1941-та бил организационен секретар на Окружниот комитет на КПЈ за Крагуевац. По распадот на Кралството Југославија во 1941-та, со одлука на Централниот комитет на КПЈ бил испратен на партиска работа во Македонија. Се судрил со тогашниот секретар на Покраинскиот комитет на КПЈ за Македонија, Методија Шаторов-Шарло, по неколку партиски прашања и прашања за водење на оружената борба во Македонија. Успеал да го елиминира Шарло и да ја запечати неговата историска улога со исконструирани негативни оценки се до распадот на комунизмот. Во септември 1941 година е именуван за организационен секретар на новиот покраински комитет на КПЈ за Македонија, а во почетокот на истата година бил уапсен од бугарската полиција во Охрид. Бил осуден на смрт и помилуван, така што затворска казна издржувал во затворот во Плевен. Таму останал до превратот од 9 септември 1944, кога власта во Бугарија ја презел татковинскиот отечествен фронт. Во 1943 година, во одсуство е избран за секретар на новоформираниот Централен комитет на КПМ во Тетово. Во одсуство е избран и за делегат на Авној и делегат на Асном. Подоцна станува член на Президиумот и негов подпредседател, како и председател на работното тело на Президиумот на Асном. На 16 април 1945 на третото заседание на Асном станал прв председател на Народната влада на ДФМ и на таа функција останал се до 1953 година. Бил и председател на Народното собрание на Народна република Македонија, сојузен пратеник во сите свикувања на Сојузното собрание од 1945 до 1972 година. Како член на председателството на СФРЈ, накусо по смртта на Јосип Броз Тито во мај 1980 година, е негов председател. Во Македонија е доследен спроводник на паролата и по Тито-Тито, со која догматските сили во партијата настојуваат да ги задржат стекнатите позиции и да ги сопрат демократските процеси во обштеството. Со изборот на првата народна влада на Македонија на 16 април 45 година на третото заседание на Асном, сушност почнува тој нова етапа во развој на македонската држава, односно период во кој се повеќе се етаблира комунистичката идеологија и почнува класното расчистување со наводните класни непријатели. Бидејќи на чело нова влада е поставен Лазар Колишевски, политичкиот секретар на комунистичката партија на Македонија, кој со превземање и на владата на Македонија добива голема политичка моќ. Се создаде еден култ, прво култот на Тито, второ и култот на Лазо. Например, беше непознато тоа да се скандира името на Тито и името на Лазо, се до 1953-54 година, всушност се одвиваше под мотото на обновата се одвиваше под паролата Тито Лазо, народ, партија и така натаму. Сето тоа се одвиваше со цел да се создаде еден култ,
да се мотивираат масите, да им се верува во раководителите, иако за тоа се крие и некои идеи кои што не беа докрај испитани или не беа докрај елаборирани и политички прифатени од македонскиот народ и посебно од македонското раководство. Веќе од 46-та година, заради веќе развојот на околностите, почнува да се ликвидира тој процес. Со, да кажеме, преминот на президиумот на АСНОМ во влада на НРМ, која води Колишевски, со абсолютно доминирање, предоминирање на КПМ и нејзиниот Централен комитет во државните органи и со постепено ликвидирање на самите учесници на АСНОМ. Кон крајот на 1946 година, по углед на уставот на ФНРЈ од почетокот на истата година, беше донесен и првиот устав на Народна република Македонија, со кој беше утврден карактерот на државата и обликот на нејзиното уредување. Притоа, иако во уставот не е децидно нагласена раководната улога на партијата, сепак во практиката таа ги раководела и контролирала сите сектори на општествениот живот, од економијата до културата. Методи Андоновченто се побунува на таквата политика која спроведува политбирото на ЦКК и владата на Македонија, нели, на чело со Лазар Колишевски. Но набрзо бил деградиран, уапсен, затворен, осуден на 11 години затвор, бидејќи се спротиставувал на таквата цврста репресивна политика која почнуваа да ја спроведуваат комунистичките кадри во Македонија. Со цел да воспостави целосна контрола над производството и распределбата, а со тоа да го зацврсни и својот монопол на политичката власт, партијата презеда радикални промени на собственичките односи кои се одвиваа низ неколку фази. Притоа, специфичноста на промените на собственичките односи во периодот 1944-1946 година се состоела во тоа што започнала да се остварува пред спроведувањето на формална национализација преку мерките на конфискација на имотите на противниците на НОВ и врз база на секвестар на имотите кои окупаторските власти присилно ги отугиле. И замислете си, во една Македонија, една аграрно неразвиена земја, со неразвиена индустрија, пролетаријат, стопанство, најнос почнува некакво водење на класна борба. Па имателите на собственост, дури за најмала собственост, се прогласуваат за класни непријатели. Врзни се, врши тортура, репресија, јавно се понижуваат. Таа мерка, как, така во едно матно време, како што тогаш беше, се уште да не беа проработили сите институции во својот демократски капацитет и така натаму, беше неселективна и страда многу луѓе кои немаше никаква потреба да им се одзема имотот. Има еден многу битен документ на првото заседание, именно Декларацијата за правата на граѓаните на Македонија, која предвидува еден краток документ. Меѓутоа, според моје мислење, на ниво на Француската декларација за правата на човекот или Американската декларација за независност, кои обезбедуваат граѓански права, политички права, сите, и се разбира, вклучувајќи го и правото на приватна собственост. Овој документ е во процесот на ликвидација на АСНОМ, година две подоцна, со уставот на првиот устав на НРМ и така натаму, апсолутно анулиран, поништен. Во периодот од 1945-та до 1948-та година, во рамките на активностите на Државното и партиското раководство во Македонија, најмасовни мерки во кои биле ангажирани сите политички структури беа мерките за ревизија на аграрната реформа и колонизација, спроведувана во меѓувоениот период. Ревизијата на предвоената аграрна реформа беше поврзана со враќањето на дел од поранешните српски колонисти во Македонија, протерани од бугарските власти во 1941 година, така што таа навлегуваше во чувствителните македонско-српски односи.
Тргнувајќи од позициите за заштита на македонското селанство, Емануел Чучков, Методи Андонов Ченто, Панко Брашнаров, Кирил Петрушев, Јордан Блажевски и други македонски кадри беа против враќањето на поранешните колонисти заради што беа политички деградирани. Истовремено со ревизијата се спроведуваше и новата југословенска аграрна реформа и колонизација со која се одземаше земјата на големо поседите. Банките, паричните заводи и црквите и се доделуваше на државните стопанства, за другите и на малоимотните и безимотните селани со цел нивно социјално згрижување. Со овие мерки во рамките на аграрот, КПЈ во овој прв период била принудена да одстапи од долгорочната концепција за колективизација на селото, бидејќи речиси целата обнова, суровинската база, излекувањето екстра профит и прехраната на населението, тежела врз плеките на селанството кое не било подготвено да се откаже од приватниот посед земја. По спроведувањето на првата национализација и превршувањето на аграрната реформа, следи воведувањето на планското стопанство, односно првиот петгодишен план за развој на народното стопанство од 1947 до 1951 година. Планот бил централна точка во партиската агитација и пропаганда и темелно разработуван на сите партиски форуми кои понатаму давали директиви за негова реализација. Со него требало индустриското производство да се зголеми за 5 пати, а земјоделското за 1,5 пати во однос на предвоеното. Со оглед на крајно сиромашната стартна позиција, планот бил крајно нереален, а во текот на 1950 година бил продолжен заради откажувањето на помошта од страна на СССР и источните земји, како и блокадата на станата за време на судирот на КПЈ со Информбирото. Од 19 до 24 декември 1948 година се одржал првиот конгрес на КПМ во еуфорична атмосфера на прифаќањето на директивите на петиот конгрес на КПЈ, одржан во јули истата година. На конгресот политички извештај поднел партискиот лидер Колишевски, кој меѓу другото дал низа историски оценки за настани и личности на народно-ослободителното движење и зазел ставови за повеќе прашања за развојот на партијата и државата. Во овој период несомнено тој бил најмокната политичка личност во Македонија, како прва личност на партијата и владата, со што се обезбедувал примат на партиско раководење. На петиот конгрес на КПЈ, Колишевски бил избран за член на Централниот комитет на КПЈ, а покрај него беа избрани и Видоје Смилевски Бато, Вера Ацева, Страхил Гигов, Борко Темелковски и Цветко Узуновски. Почетокот на 1938 година е започната тешка кавга меѓу Комунистичката партија на Југославија и на Советскиот сојуз, под чија контрола беа сите партии на источноевропските земји, а на 28 јуни 1948 година е објавена резолуцијата на Информбирото со која се бара симнување на властите во Југославија и воспоставување на нова власт послушна на Сталин. Почна конфронтација и на границите со Југославија во Унгарија, до некаде и во Румунија, особено во Унгарија и во Бугарија, беа расположени големи сили на источноевропските земји и на Советскиот сојуз со една закана да може да војно интервенират. Судерот на Комунистичката партија на Југославија со Информбирото беше употребен од страна на комунистичкото раководство во Македонија за расчистување со сите оние кадри и комунистички и национални дејци кои не беа членови на Комунистичката партија, но кои има поинакви политички идеолошки погледи во однос на линијата на Политбирото на ЦК КПУ. Значи, сето ова, целиот овој судир послужи како повод тие да бидат или политички дисквалификувани, или дел од нив и физички ликвидирани. Во недостаток на развиена демократска култура и демократски вредности, се разбира, настапи една доста хаотична ситуација околу утврдувањето на одговорноста, вистинската определеност на многу луѓе и така беа
во хајката против информбюроците беа затварани на Голи оток и у другите, мислам, 7 логори беа вкупно и луѓе кои не биле невини луѓе. Спроведувајќи економски санкции, ССР и информбировските земји ја откажаа ветената стопанска помош на Југославија, со што се одложи и реализирањето на првиот петгодишен план. Под заканата дури и одвоена интервенција, југословенското раководство го пренасочи планот. Така, веќе постојните индустријски капацитети во поразвиениот север на Федерацијата се зајакнуваа, а Македонија, како земјоделско подрачје, била претворена во сировинска база. Ваквата ориентација беше катастрофална за македонската економија, ако се земе предвид постоењето на ножици на цените, односно диктирање далеку повисоки цени на индустријските, во однос на земјоделските производи заради извлекување екстра профит од земјоделството. А тој екстра профит беше потребен за индустријата на север и за зголемените воени потреби на државата. Посебно, значи, од периодот од 48 година, кога се расчисти со сите оние промакедонски елементи кои има поинакви идеолошки политички ставови, фактички, ова македонско-комунистички, овие македонски комунистички лидери по најголем степен, без поговор, ги спроведува директивите на Политбирото на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија. И во голема степен, одредени мерки кои ги донесоа во овој период беа на штета на развој на македонското стопанство. Кога зборуваме за последиците од судирот со информбирото на стопански план, неподелен е заклучокот дека една од најнегативните за Македонија била ориентацијата за радикален курс на колективизација на селото, која почнала да се спроведува по вториот пленум на Централниот комитет на КПЈ, одржан при крајот на јануари 1949 година. Македонското раководство превзеде по сојузна директива, нели, во јануари 49 година беше превземена колективизација на селото, која во Македонија се спроведе многу поразлично отколку она во Словенија. Имено, од четирите категории на земјоделски задруги, односно колективи, првиот и вториот тип на задруги ја задржува, односно селанецот во овие задруги ја задржуваше приватната собственост на земјата. И во Словенија се тргна прв и втор тип на задруги како понизок тип. Но македонското раководство до крај сервилно и догматски кон сојузните овие органи и одредби смета дека не, вика, зошто ние да чекаме толку многу, ќе одиме веднаш трети, четврти тип, односно со едно огромно масовно насилство на македонското селанство му беше земена земјата. Почетоците на колективизацијата кореспондираа и со привршување на мерката за уништување на козите, кое пак предизвика празнење на стотици планински села. Така може да се каже дека аграрната политика до 1953 година представува најголемото промашување на лидерите на комунизмот во Македонија, за разлика од Словенија, каде селанството ја сочувало својата приватна собственост, а селата биле урбанизирани и сочувани од депопулација. Силно погодени од сталинистичките методи на меѓународен план, југословенските раководители превзема и мерки за реформирање на југословенскиот комунизам, односно за напуштање на бројни модели кои беа применувани во стопанскиот и политичкиот живот, а кои беа директна копија на советскиот комунистички систем. Во овие рамки најпрво дојде до реформи во рамките на Комунистичката партија на Југославија, која на 6-тиот конгрес во 1952 година се преименува во Сојуз на комунистите на Југославија и се прогласи дека оваа партија повеќе нема да има раководна улога во државата, туку ќе има идејно насочувачка улога, која беше само декларативна, еден декларативен проглас, бидејќи до крајот, до распадот на Федерацијата, уствари до распадот на таа партија, таа секогаш ги држеше сите конци на власта и на контролата и на насочувањето на обштествено-економскиот живот во државата. На 13 јануари 1953 година беше донесен уставен закон за основите на обштественото и политичкото уредување на ФНРЈ и на сојузните органи на власт.
И покрај обидите за децентрализација на системот, суставниот закон дошло до засилување на сојузниот законодавен централизам. Напуштена е уставната конструкција за републиката како изворен носител на државниот суверенитет, при што и Македонија изгубила значителни елементи на државност. Суставниот закон на Народна република Македонија, републиката се дефинира како социјалистичка демократска држава на работниот народ на Македонија, доброволно соединет со работниот народ од другите народни републики на ФНРЈ како сојузна држава на суверени и рамноправни народи. Наместо влада на Народна република Македонија, бил востановен извршен совет како политичко извршен орган на собранието на Македонија со председател Лазар Колишевски. На 5 март 1953 година умира Јосиф Висарионович Сталин и постепено се нормализираат односите на ФНРЈ и СКЈ со СССР и земјите на Информбирото. Започнува нова фаза во југословенската историја која ќе најде свој одраз во Македонија и во ангажманот на незините лидери, особено на планот на индустриализацијата на Народна република Македонија, на издигнувањето на просветата и културата и изградбата на бројни инфраструктурни објекти во сите општествени дејности. Кога зборуваме за континуитетот во действувањето на македонските личности, историски личности за овој период 43-53, сигурно треба и да се одаде некое признание за тоа дека сепак тие действувале во еден сложен период и дале своевиден придонес за конституирање на македонската држава, за нејзино понатамошно функционирање и за развојот на животот во таа држава и за незиното функционирање.